Со каква брзина возачите се движат во населени места проверувале сообраќајците при вчера спроведените акциски контроли во Тетово и Гостивар. Според информациите на СВР Тетово, во тетовската акција вкупно откриени се 16 прекршоци, односно пречекорување на дозволената брзина. Пет возачи пречекориле над 30 километри на час, 10 возачи од 10 до 30 километри и еден до 10 километри. На петмината пребрзи возачи изготвени им се платни налози и ќе се соочат со глоба од 300 евра во денарска противредност и современо одземање на дозволите од 3 месеци до една година. Преостанатите прекршители пак ги очекуваат глоби од 20 до 45 евра, зависно од тоа за колку ја пречекориле брзината. При тоа утврдени се и други видови прекршоци, истечена регистрација и неисправни уреди и опрема, кои исто така соодветно се санкционирани. Во гостиварската акција, како што соопштуваат од СВР Тетово, констатирани биле 18 пречекорувања на брзината. Двајца се движеле со брзина над 30 километри на час од дозволената, 15 пречекориле за 10 до 30 и еден за 10 километри на час. Прекршоците биле санкционирани со два платни налози и 16 покани за наплата на глоба, додека еден возач писмено е опоменат, а откриени биле и шест други видови прекршоци.